Дали скандалозната изјава на Красимир Каракачанов ќе мине без реакција од македонска страна? Владата засега не планира да испрати протестна нота до Софија, откако бугарскиот министер за одбрана го понуди на помош инженерскиот полк од нивната армија за отстранување на спомениците кои се проблематични за Бугарија. Новиот владин портпарол Душко Арсовски на својот прв прес немаш одговор на прашањето дали Македонија официјално ќе реагира по ваквата изјава на Каракачанов. И би сакал да ве прашам прво околу изјавата на Красимир Каракачанов, со оглед што дојде изјава од министер за одбрана на соседна држава, дали владата ќе испрати протестна нота за таквата изјава? За исто за ова прашање, Матеја, дополнително ќе ве известиме. Во овој момент немаме тако нешто. Ниту министерката за одбрана Радмила Шекеринска не одговори дали ќе има реакција на изјавата на нејзиниот колега од Бугарија. Велики продолжиле да ги испраќаат истите пораки и од предходно. Помина времето кога министри за одбрана од нашиот регион можеа да даваат такви изјави, а некој да ги смета за сериозни. Бугарија е членка на НАТО и ние сме членка на НАТО и ова не е начин на кој што комуницираат или треба да комуницираат членки на Алијансата. Ние ќе продолжиме да ги испраќаме истите пораки кои што сме ги испраќали изминативе години. А тоа е дека нашите граѓани не плаќаат и очекуваат да им обезбедиме безбедност. Инаку Красимир Каракачанов во гостување во радиоемисија во Бугарија порача дека во Македонија имало многу споменици каде што се славеле бугарски национални херои, но и споменици каде се споменува бугарскиот окупатор, кои не смеело да ги имаме. Така както за един месец махнаха всички табели с Александър Македонски име на магистралата и смениха табелите на летището, за един месец до декември Северна Македония трябва да махне плочите. Ако трябваше им пратя пионерния полк, инженерния полк да им помогне да ги махнат по-бързо, или пък ще им пратя младежата организация на ВМРО, ще го махнат за вечерни час. За Каракачанов проблематично и прославувањето на 11 октомври, велејќи дека македонците таму ја славеле победата над според Бугарија, непостоечкиот бугарско-фашистички окупатор, прославата на овој празник претходно беше проблематична и за европратеникот од партијата на Борисов, Андреј Ковачев.